Една ноќ, кога ќе дозволат временските услови, организирајте си ноќевање под звездено небо. Притоа, неопходно е постелата да ја направите недалеку од грмушките со малини, јагоди или покрајжитните растенија. Треба да бидете сами. Лежејќи на постелата со лицето кон звезденото небо, не треба веднаш да ги затворите очите. Со погледот и мислата прошетајте по вселенските тела. Не напрегајте се на нив. Мислата треба да биде лесна и слободна. На почетокот обидете се да мислите на небесните тела што ги гледате, потоа можете и да фантазирате за она што е скриено во вас, за вашите блиски луѓе, за оние на кои им посакувате добро. Во тој миг немојте ниту да помислите на одмазда или некому да посакате зло. Ефектот може да биде многу неповолен за вас. Таквата едноставна постапка ќе оживее дел од многуте заспани клетки во вашиот мозок, од кои повеќето воопшто и не се будат во текот на целиот живот. Вселенските сили ќе бидат со вас и ќе ви помогнат да ги достигнете остварувањето на најнезамисливите светли мечтања, ќе најдете душевен мир, ќе остварите добри односи со блиските, ќе ја зголемите или ќе ја предизвикате нивната љубов кон вас. Оваа постапка е многу корисна да се спроведува неколку пати. Ги оплеменува местата на вашиот постојан контакт со растителниот свет. Тоа самите ќе го почувствувате уште наредното утро. Посебно е важно оваа постапка да ја изведете секогаш пред својот роден ден.